Добро вечер, почитувани, и добре дојдовте во ново издание на ВМРО ДПМН зборува, пратениците зборуваат. Вечерашна тема е собранието, чувар на државната меморија. Многу интересна тема, за која, за разлика од претходните, ќе зборуваме за нешто што е многу битно, како впрочем и останатото, за сите. Вечерашен мој гостин е мојата почитувана колешка, професор доктор Велика Стојкова Серафимовска, етномузиколог, која ни доаѓа од првата изборна единица од општина Центар. Добре вечер. Добро вечер и ви благодарам многу на поканата и на можност. Нашава тема изобилува за она да зборуваме каде што вам како област ви е многу блиска и јас како колешка ќе издадам многу ви исполнува да го правите тоа. Она што во понеделникот на 5 мај во Македонија, не само во собранието, во целата држава се одбележа денот на македонскиот јазик. 80 годишнина од една многу убав настан и навистина достојно се одбележа денот, но интересно е тоа што не само во понеделникот, туку и следат оваа недела активности во многу институции од областа на културата, каде се одбележува овој 80 годишен јубилеј. Што се случуваше во собранието, да ги запознаеме гледачите за активностите? Еве, сега да започнеме само за 5 мај, во понеделникот. Ви благодарам на прашањето. Да, 5 мај беше убав ден. 5 мај е денот кога во 1945 година се официјално се кодифицирал македонскиот јазик и затоа е кој постои многу веков. Да. Не може да кодифицирате нешто што не постои, значи тоа постоело, само се кодифицирало и се кодифицира практично македонската азбука и односно македонскиот јазик е неговата кирилична азбука, односно кирилично писмо. Тоа е направено на 5 мај 1945 година и затоа овој ден е одбран како ден на македонскиот јазик или некои го нарекуваат дури ден на македонската азбука, но е ден на кодификација на македонскиот јазик и неговото кирилско писмо. Со оглед на тоа дека оваа година навршуваме 80 години од тој ден, сметаме дека ова е навистина голем и значаен јубилеј и затоа во целата држава, не само на денот, не само во текот на оваа недела, туку цела година ќе има настани манифестации од областа на културата и образованието и науката, на кои што на некој начин ќе биде одбележан овој важен јубилеј. Која е улогата сега како собрание, како еден од трите столба на државата, како законодавен дом, и наша обврска беше тоа да го одбележиме на некој начин, а со оглед на тоа дека јазикот како област е дел од комисијата за матично тело е Комисијата за култура и туризам, именно преку Комисијата за култура и туризам дадовме една иницијатива за организирање на свечена седница, која што на голема радост беше прифатена и се одржа и тоа во големата купола, која што беше уште посвечен, даде уште посвечен тон. И ние дадовме една тема, која што тема беше македонскиот јазик и младите. Навистина прекрасно беше, бидејќи имавме покането секако како домакини се обратија наши почитувани колеги пратеници, кои што доаѓаат од образованието. Тоа беа колегите професор доктор Иванка Василевска, професор доктор Бобан Карапеовски и професор доктор Бисера Костадиновска Стојчевска, кои што сите тројца доаѓаат од областа на високото образование и до некаде знаат каков е односот на младите со јазикот, а во вториот дел веќе го поканивме деканот на филолошкиот факултет, професор доктор Владимир Мартиновски, како еден кој што е директно вклучен во тоа и колку македонисти имаме и како стои состојбата во однос на тоа дали се запишуваат доволен број на студенти. И имавме представници, една наставничка од основно училиште во Гостивар, каде што е лично многу убав прекрасна беше. Ние бевме навистина мотивирани да ја поканиме, затоа што таа доаѓа директно од образованието, значи директно од школските клупи, бидејќи станува збор за основно училиште, и дополнително Гостивар една мултилингвистичка средина, каде што македонскиот јазик од секогаш бил тој лингва франка преку кој што сите се разбирале. Имаше прекрасно излагање таа и на крај беше една млада поетеса, која што е и организатор на млади поетски фестивали, која што исто така активно го користи македонскиот јазик.
И имаше навистина една убава презентација на тоа што значи македонскиот јазик и од аспект на нас како собрание, како пратеници, но и од аспект на луѓе вклучени директно во образовниот процес на македонски јазик. Ова беше дел од неколку настани кои што се одржа во понеделникот. Значи, ние бевме први, нашата седница почна во 10 часот, потоа во 12 часот имаше обраќање председателката на државата, професор доктор Гордана Селјановска-Давкова, како свечена седница на МАНО, и вечерта во МНТ имавме една прекрасна приредба која што организираше владата и на која се обрати премиерот професор доктор Христијан Мицковски. Одлично е она кога се прават активности за зачувување, заштита, промоција на македонскиот јазик и неговите вредности, нели? И се како можат пратениците да придонесат во овој процес на зачувување на македонскиот јазик? Па ние како обврска можеби најголема на нас пратениците, бидејќи ние како зборуваме секогаш дека нашата работа е најјавна. Ние мораме да го користиме македонскиот јазик правилно. И тоа е наша обврска и така можеме да придонесеме, бидејќи нашите говори се јавни. Се презентираат на јавните гласила, на јавните медиуми. Нас не слушаат сите. Ние треба правилно да го користиме македонскиот јазик. Не можеме ние да збориме секогаш литературно, бидејќи нели секој си има некое потекло од некаде, но сето тоа е во рамките на македонскиот јазик, па и на неговите прекрасни дијалекти кои што ги имаме, но правилната употреба на македонскиот јазик е наша прва обврска на говорницата. Потоа како ние придонесуваме? Придонесуваме преку сите службени гласила, преку сите соопштенија, преку законите, затоа законите мора да бидат номотехнички обработени, лекторски обработени, да бидат точни, затоа што тоа останува, а излегува од собранието. За одговорноста за негување, за правилно негување, правилна употреба на македонскиот јазик, сметам дека е највисока дури кај пратениците, со оглед на тоа дека нашата работа е најјавна работа во државата, и тука сметам дека навистина сме одговорни во таа насока, навистина внимаваме, барем и во пратеничката група на ВМРО ДПМН и Твоја Македонија, како се изразуваме од собраниската говорница, одговорноста да бидеме пристојни и да бидеме коректни, и при тоа да го негуваме и да го почитуваме македонскиот јазик и секој негов збор, бидејќи секој збор си има своја тежина. Искрено морам да признам дека и како опозицијска партија додека бевме во Исто собранието, така внимававме и практикувавме истото, што за жал денес немаме таков пример од другите останати опозицијски партии, посебно јавноста веќе знае за кого, каде што се користат многу вулгарни, многу недолични, недостојни. Тоа е забележливо, ќе ја спомнеме партијата Левица, бидејќи навистина тие не го негуваат како што треба македонскиот јазик, да речеме, тие немаат таа одговорност, но секој збор е важен. И секој збор упатен од говорница, покрај тоа што треба да биде на чист македонски јазик, треба да има и етичка и морална позадина за тоа што збориме. Одговорноста е голема на секој наш кажан збор. Во претходниот мандат се донесе законот за употреба на македонскиот јазик. Која е легислативата во однос на употребата и малку за јавноста да кажеме изворно за тоа како се донесе овој многу важен и суштински закон за Република Македонија? Ви благодарам многу на прашањето, затоа што навистина јавноста не е толку детално запознаена како се донесе овој закон. Имено овој закон неколку години беше во процедура, доживеа повеќе измени, имаше 2 јавни расправи, организирани од страна на Министерството, меѓутоа и во рамките на Институтот за македонски јазик како институција која што е најповикана за тоа и затоа и постои за негување и афирмација на македонскиот јазик и негова правилна употреба. Така да законот беше пратен во собранието уште во текот на 2023 година, мислам дека пролета негде стигна, но за жал со сите политички превирања никако тој закон вака застана и никако не се ставаше на дневен ред на седница, дали тоа беше заради темата македонски јазик и негово кирилско писмо кое што на господинот тогашен председател на собранието Талат Џафери му пречеше, или на Дуи, тоа е веќе политичка тема, но знаејќи ги околностите во кои што работеше тогашната влада предводена од СДСМ, односно од ДУИ,
многу разбирливо беше зошто Тало Џафери не ја става точката на седница, на пленарна седница. Но затоа ние, како опозиција, покажавме исклучително висока одговорност и свесност за значењето на овој јазик и на овој закон за употребата на македонскиот јазик и неговото кирилично писмо, особено после тоа што се случи со изгласувањето на закона за употребата на јазиците, кој што, како што знаеме, е спорен закон. И затоа беше многу важно да се донесе, но тука беше политичката димензија во која што ниту СДСМ не сакаше да ја покрене иницијативата, ниту пак ДУИ ја прифаќаше иницијативата од опозицијата. Во тој период председател на Комисијата за култура беше Кастриот Реджепи, а сите знаеме како неславно заврши неговиот мандат, и во ситуација кога тој не ја закажуваше седницата на комисијата, која што е матично тело, ние како опозиција дадовме, согласно деловникот на собранието, дадовме иницијатива за одржување на седница на Комисијата за култура со точка на дневен ред Законот за употребата на македонскиот јазик. И тука веќе Тало Џафери мораше да го прифати тоа, председателот мораше да го прифати тоа. Морам да напоменам дека покрај нас пратениците од ВМРО кои што бевме прво подпишани се приклучија и пратеници од СДСМ. И веќе се свика, така мораше да се закаже комисија, се закаже комисијата, ја водеше подпредседателката на комисијата, Кастриот Реджепи воопшто не се појави. И така законот успеавме во февруари 2024 година да го изгласаме и да се донесе. И тоа беше една конструктивна активност, конструктивна дебата во која што учествувавме сите, па можам да кажам сите македонци, односно македонски партии во собранието. И затоа овој закон е добар. Овој закон е добар. Сега од законот произлегуваат мерки кои што исто така ги пропишува собранието, како што е отварањето на инспекторатот за македонски јазик, кој што во наредниве неколку дена веќе ќе почне и официјално да функционира. И тоа е дел кој што собранието го направи, значи кој што зависеше од нас. Така да во однос на законот, сето она што произлегува законот и понатаму како надзорен орган ние ќе следиме дали правилно се употребува законот и дали правилно работи инспекторатот за македонски јазик. Тоа е она што ние можеме како пратеници да го правиме и го правиме. Така, како рефлексија на носење на тој закон ќе следуваат многу активности и многу работа и по институциите во државата, но тоа ни дава еден добар стимул дека македонскиот јазик и неговата употреба ќе добива своја професионалност и своја одбележје онака како што заслужува и како што е местото во државата да се употребува македонскиот јазик. Јас веќе напомнам само две одредби. Многу има во тој закон одредби, но само две, дека македонскиот јазик е прв секаде. Прв, службен, прв. И во меѓународни односи, особено во меѓународни односи, ние знаеме какви немили настани имаше во минатото, кога председателот на собранието не го користеше ниту македонскиот, ниту англискиот јазик, иако е јасно дека македонскиот е единствен јазик кој што се употребува во меѓународни односи. Да. Понатаму втора одредба, што исто така на сите не радува, е дека на сите патокази македонскиот јазик е прв. Да. На сите називи на фирми македонскиот јазик е прв. Значи ние сега имаме состојби во некои општини во Република Македонија каде што вие не можете да видите кирилично писмо, кирилична буква. Сето тоа сега со овој закон се исправа. И со активирањето на инспекторатот, инспекторите ќе имаат многу работа. Дополнително вработувањето на лекторите, значи се пропишува во сите институции, во државни институции и институции од локалната самоуправа дека мора да бидат вработени лектори. На тој начин оставаме и простор, ги мотивираме и младите да се запишуваат на катедрата за македонски јазик при Филолошкиот факултет и во науким и во Универзитетот Гоце Делчев, и така да ни се множат и да ни расте бројот на македонисти кои што ќе го сакат и ќе го изучуваат својот македонски јазик и ќе го почитуваат. А така целата држава ќе го почитува јазикот. И сега да се вратиме пак назад во просториите на собранието како чувар на државната меморија и како се одбележуваат и што се прави и се превзема од страна на собранието кога станува збор за значајни личности и настани поврзани нормално со Република Македонија. Секако, затоа и рековме, собранието е чувар на државната меморија. Тоа имено произлегува од носењето на собранието има обврска
да донесе секоја година годишна програма за одбележување на јубилеи и значајни годишнини на личности и настани кои што оставиле значаен голем придонес во формирањето на државата, односно на Република Македонија. Таа годишна обврска не беше запазена обврска во не беше минатото. запазена во минатите 8 години скоро, 7, поточно 7 години. А што значи тоа? Тоа значи дека тоа што ќе го изгласа собранието како годишна програма се објавува во службен весник. Да не забораваме дека службениот весник е единствениот државен анал кој што ги објавува сите прописи и сето она што значи што е важно за градењето на државата. Со објавување на ваква една годишна програма во службен весник, генерациите што следат после нас ќе знаат дека Македонија во континуитет одбележувала раѓање на Гоце Делчев, Илинден, 8 септември, потоа настани кои што се во однос на историјата на државата, 11 октомври, нешто што е поврзано со, па дури со Македонската православна црква. Од друга страна имаме личности, па одбележуваме 100 години раѓање на Крсте Петков Мисирков, 150 години раѓање на Гоце Делчев. Сето тоа, значи, станува збор за нешто што утре, на идните генерации, која ќе видат дека една држава континуирано секоја година ги одбележувала тие настани, тоа значи дека тие личности и тие настани се длабоко во коренот на државноста, во македонската државност. Јас Ние еден пример ќе така дадам. следиме континуитет, така го имаме континуитетот. Многу пати имаме зборувано за темата државна меморија и како пример секогаш за подобро да си се разбереме вака народски кажано меѓу нас, си го давам примерот за тоа колкумина од нас ги памтат броевите телефонски од роднините и пријателите кои минатото сме ги користеле. Значи, со некористење на телефонските броеви, меморијата се заборава. Да, со Истото необјавување, да. Ние имавме за жал во изминативе 7 години ниту еднаш не се објави годишна програма. Јас бев член и во претходниот мандат на Комисијата за култура, дури на 2 пати ние ја завршивме програмата како матично тело, но повторно господинот Талат Џафери не ја стави точката на гласање на пленарна седница и така не се објавуваше. При тоа, замислете, ние испуштивме одбележување на 120 години од раѓањето на Гоце Делчев. Ние испуштивме многу важни јубилеи и годишници кои што не се запишани сега во службениот весник. Затоа оваа година напорно беше, особено е напорно кога нешто е застанато, па сега повторно да го вратите назад во колосек, но успеавме и оваа година Собранието на Република Македонија ја издаде годишната програма, која што беше изгласана едногласно, навистина прекрасно со 105 или 6 настани, што е навистина богатство од настани и тоа утре која некој ќе погледне, па дури и странците кога ќе видат. Значи, нас не е ова многу важно и како држава да го имаме, бидејќи и меѓународната заедница гледа колку е државата сериозна спрема сама себе. Да. Ако ние не објавуваме вакви програми, тогаш ние не сме сериозни, а тоа беше многу добро покажано со владењето на СДСМ и ДУИ. Да. Така Оваа да, годишна програма мораме да ВМРО кажеме не покажува државност голема. Оваа годишна програма мораме плюси да дополниме да не сватат и погрешно е тоа што не е само за македонски настани, јубилеи и така натаму, туку таа е една мултикултурна, мултиетничка програма која што ги одбележува и настаните на нашите етникуми кои живеат во Македонија. Точно, значи затоа рековме значени личности и настани за Република Македонија. Значи тоа не значи дека се само од етничко македонско потекло. И точно дека оваа година имаме и многу убави јубилеи кои што фаќаат личности од турската заедница, од албанската заедница, истакнати дејци, значи одбележани се, мислам дека 150 години од смртта на првиот, не на првиот, туку на еден од најважните градоначалници на Скопје, кој што турчин по потекло, меѓутоа тој е еден, например, интересен факт дека тој е иницијаторот на градењето на старата железничка станица во Скопје. Значи имаме многу, ние покажуваме широкост, многу убава широкост покажуваме, широчина во однос на тоа дека Македонија сите заедно ја градиме.
И сите учествуваме во незината државност и во незината градба и сите треба да ја штитиме. Убаво е. Да имаме една обврска, да ја штитиме и да чувствуваме како своја. Убаво е што еве имаме можност после 6-7 години да ја имаме оваа годишна програма и сега да се вратам назад на тоа како во собранието на кој начин ќе се одбележат еве еден конкретен пример или пак да ни го објасните малце начинот на тоа како ќе се одбележуваат овие настани во собранието и како плюс собранието има можности да ги означува овие битни настани за Република Македонија. Така, значи, ние како пратеници имаме право и го користиме тоа право да иницираме различни свечани седници, настани, одбележување на денови кои што се важни за Македонија, меѓутоа кои што се светски денови, како на пример, не знам, ден на децата со посебни потреби или ден на светското културно наследство. Значи, и токму тука е, меѓу другото, и уште едната обврска на пратениците да ги иницираат тие работи. И ги иницираме. Ние ги иницираме. Па така, во таа насока, например, оваа година е и многу убав јубилеј, затоа годината е 80 години на кодификација на македонскиот јазик, меѓутоа тоа произлезе и дека оваа година е, например, и 100 години јубилеен од издавањето на абецедарот. И тоа е многу интересен податок и многу важен податок во однос на нашата борба во зачувување и докажување на македонската посебност, идентитет, култура, во овие немили политички настани кои што сега ни се случуваат, кои што се актуелни, особено од нашите соседи. Па сега замислете дека пред 100 години по препорака на Лигата на народите, која што е претходник на Обединетите нации, се наложува на грчката влада да се издаде буквар, абецедар, наменет на македонското малцинство кој што во тоа време живее во Грција. И има страшни проблеми и не е признаено. Лигата на народите го наложува тоа. Абецедарот се печати во Атина, меѓутоа за жал никогаш не стига до македонските деца. Никогаш не стига до таму, но како доказан материјал ние го имаме. Го имаме абецедарот, кој што е доказ за постоењето на македонскиот јазик како посебен јазик, без никакви придавки, додавки или извадоци, или не знам како што не нарекуваат, доказ дека македонското малцинство живеело во Грција и тогаш, дека живееле македонците, значи сето она што ние сега се обидуваме да го одбраниме на полето на идентитетските прашања, го има само во тој абецедар. И оваа година се навршуваат 100 години од неговото печатење. И ние како држава имаме обврска тоа да го обелодениме, да го кажеме, да го раскажеме и да го одбележиме. Планот е, меѓу другото, веќе е подготвена една декларација за прогласување на година на македонскиот јазик, 2025 како година на македонскиот јазик. Ние како пратеници го иницираме тоа повторно, значи нашата работа како пратеници не е само зборењето на говорница, туку и многу други работи кои што ги покренуваме како иницијативи, кои што можеби немаат директно влијание на граѓаните на општеството, но имаат големо влијание во однос на одржувањето на континуитетот на државата, на Република Македонија, на државноста на нашата земја. Така да една од иницијативите е таа декларација. Понатаму сигурно ќе имаме, веројатно планот е заедно со Сојузот на Сдруженијата на егејците од во Македонија, заедно да го одбележиме 100 годишнината на абецедарот. Оваа година се одбележуваат и 130 години од објавувањето на првиот тројазичник, речникот на три јазици од Ѓорѓе Пулевски. Така да има многу прилики, многу иницијативи во кои што собранието секако ќе ги одбележи. Ние како сме почнати сега овој мандат, јас мислам дека салата Борис Трајковски многу тешко се добива, бидејќи постојано е зафатена, затоа што ние како пратеници, особено пратениците од коалицијата на ВМРО ДПМН и Твоја Македонија, даваме навистина убави иницијативи. Пред некој ден се одржи и една јавна дебата на УНИЦЕФ. Сите тие работи, за жал, јавноста не ги гледа доволно добро, но сите тоа произлегува од пратеничката работа, од нашата обврска како пратеници, да се грижиме за државата. Затоа сме највисокиот државен орган. Ви благодарам. Има разлика
Фокусот наш е промовирање на вредностите и квалитетот и она што може Република Македонија да го понуди како држава. Продолжуваме со чувањето на нашите вредности, нашите заеднички вредности на Македонија и ви благодарам, почитувани, за вашето внимание. Со вакви убави теми и со активностите и информации за тоа што се случува во собранието се гледаме наредниот петок. Ви благодарам.